Почитувани ви посакувам, добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме за тема поврзана со резолуцијата која што ја донесоја трите најголеми партии на германскиот Бундестаг, односно германскиот Бундестаг ги признава македонската култура, идентитет и јазик, се вели во резолуцијата предложена од парламентарните групи на трите владеачки партии СПД, Зелените и ФДП. Резолуцијата содржи препораки за германската влада, меѓу кои е и препораката да ја повика Бугарија да го поддржи патот на Северна Македонија кон ЕУ во рамките на постигнатиот компромис и да се воздржи од дополнителни услови. Во предложената резолуција германскиот Бундестаг го истакнува значењето на 2023 година за европската иднина на Северна Македонија и го нагласува ангажирањето на Германија во поддршка на патот кон членство во Европската унија. Се вели дека и Северна Македонија и Германија развиле силни и разновидни врски во текот на последните три децении во области како бизнис, култура, наука и граѓанско општество. А со подпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија во 2017 година и преспанскиот договор со Грција во 2018 се демонстрираше ангажирањето на Македонија кон регионална соработка и интеграција. Придружувањето на НАТО во 2020 година дополнително ги потврди овие евроатлантски стремежи. Германскиот Бундестаг го признава значењето на придружувањето на Македонија во ЕУ не само за самата држава, туку и за симболичното влијание врз целиот регион. Бундестагот ги признава македонските култура, идентитет и јазик и ги смета различните јазици за интегрален дел од културното наследство на Европската унија. Резолуцијата на Словена како активно поддржете ја Северна Македонија на нејзиниот пат кон Европската унија, а целта е поддршка за членство во Европската унија, поддршка на македонскиот јазик и идентитет. Германски пратеници ќе побараат од федералната влада да постигне на ниво на ЕУ согласност дека изгледите за пристапување во ЕУ за Северна Македонија, Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Црна Гора и Србија се, цитирам, недвосмислени, веродостојни и подкрепени со опиплив напредок, завршен цитат. Специјален представник на германската влада за Западен Балкан, Мануел Сарацин, за телевизија 24 дава осврт на пораките од германскиот парламент, да ја слушнеме неговата изјава во продолжение. The first thing I would say is that on the way to the European Union, прво би сакал да кажам дека на патот кон Европската унија не се губи идентитетот, јазикот. Фактот што македонскиот јазик веќе е во рамката на преговарање, без никакви квалификации. Што се однесува до очекувањата? Не верувам дека може да има подобар договор од оној што го имаме. Што се однесува на Бугарија од минатиот јули? Ниту треба да се очекуваат нови некакви договори, гаранции и ветувања. Што се однесува до процесот на пристапувањето? Да, ова беше изјавата на евроамбасадорот Дејвид Гир Кајнас, кој што во делот на обраќањето вели на патот кон ЕУ не се губи идентитетот и македонскиот јазик. Не верувам дека тоа може да има подобар договор од оној што го имаме, ниту треба да се очекуваат нови договори и гаранции, рече во одговорот на новинарското прашање, каде што дел слушнавте и токму во изјавата пред малку. А изјавата на специјалниот представник на германската влада за Западен Балкан на прашањето за ТВ24 дава осврт на пораките од германскиот парламент, па да ја слушнеме сега изјавата на Мануел Сарацин. In last summer there was a compromise reached with all EU member states and between Macedonian government and Bulgaria, and we stick to this compromise. And this compromise means that the constitutional change has to be done, and then it shall be a free pass for North Macedonia within the negotiations, of course, where we want to see the reforms, and the pass towards the European Union has to be done and delivered. We as German government, we are in a constant talks with our friends and partners in Bulgaria. And of course, we also exchange our positions regarding the question on how to deal with North Macedonia. And let's say it this way, we perhaps don't agree on all positions with them, but we try to positively engage with both sides, because our aim is to get North Macedonia on the EU track as fast as possible in this summer. На 02-60-91-924 или 925 може да се јавувате и да го давате вашето мислење по однос на оваа наша денешна тема. Германскиот Бундестаг ги признава македонскиот јазик и идентитет. И исто така да ни пишувате и на фан-средцата на Facebook Очи во очи. Доколку веќе имаме некој на линија, одиме и со вклучување. Добар ден!
Добар ден. Добар ден. Доколку имаме некој на линија, може да одиме и со вклучување. Добар ден, дали се слушаме? Добре. Да, повелете. Дали ме слушате? Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден, повелете. Зборувајте, ве слушам. Се слушаме, не се слушаме? Да, да, се слушаме, зборувајте. Јас обше не слушам ништо, ни звук, ни... Зборувајте, господ. А слика имате? Ало? Зборувајте, слободно. Ало? Дали ме слушате? Дали ме слушате? Дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали ме слушате? О, добар ден. Добар ден, дали ме слушате? Добар ден. Да, да, се слушаме? Да, да, повелете, ве слушам и јас, зборувајте. Да, да, е, вака се. Германскиот Бундестаг не треба да признава македонски јазик идентитет, туку да даат гаранции. Цела Европска Унија, сите 27 земји, а не приказки да прават. Очигледно дека Германија заедно со Франција, под команда на Америка, имаат план овој Западен Балкан никого да не прима, додека не ја растурат Србија и Македонија и голема Албанија да влезе само во Европска Унија. Толку едноставно. 30 години не уценуваат, не маткаат, навака, натака, душа не вадат со уцени, со штетни договори. Во која земја во светот барава да се промени име, знаме и све поред? Сега уште идентитетот остана и комплетно обезличени оваа Македонија како територија, Северна Македонија како трета албанска држава да ја направат, каде што ќе ги бугаризираат македонците и на тој начин обезличени да не постои македонската нација и македонскиот идентитет. Значи, што ги кошта, да кажеме, овиот Запад, да дадат сите гаранција, сите 27 земји, или што ги кошта, откако ќе влеземе во Европска Унија, да го промениме уставот? Тоа треба да го прашаат овие. И, значи, го слушам предходниот што го дадовте, како се викаше тој, као не е никаков проблем, не знам што, вашиот договор не се менува идентитетот. Па што не, или крајно е тоа најдобар договор? Тоа е договор меѓу албанците и бугарите. Што е проблем да се тргне таа историска комисија за да не уценуваат со историјата на македонскиот народ и со историските личности? Зошто не се тргне? Зошто не се тргнат? Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, дали ме слушате? Добар ден. Добар ден, ако сум на... Да, вие сте, повелете. Дали сте се слушаме? Вие сте, да, повелете. Зборувајте, зборувајте, вие сте. Нешто не е во ресолин. Зборувајте. Прво, ние мора да се сложиме дека целата Европска заедница и Америка не подржуваат на сите полиња, посебно дека... Се слушаме ли? Да, значи, да, на сите да. Полиња, дека ние, значи, имаме свој јазик, своја култура, своја историја и сега е овдека германскиот Бундестаг, значи, бара и... Значи, да можност давам, значи, да, сите членки на Европската заедница да го припатат тоа и сите да се изјаснат дека македонскиот јазик е единствен и таа држава, значи, Македонија зборува на свој мајчин јазик, нашиот јазик не е бугарски и Бугарија нема право да става ново вето. Се со, значи, со тоа, фактички, нам ни помагаат да ние успееме
да влеземе во заедницата. Заедницата нам ни треба, не на Европа. Европа е си една голема целина, тамо се влезени многу земји кои што меѓу себе се помагаат, се почитуваат, но ние треба да влеземе, да можеме и ние да ги користиме тие благодети. На овој начин, како што ние работиме, едни удираат во клин, друг во плоча, фактички ние себе се негираме и не можеме да отидеме онаму кај што сме. Ние си патиме сами од себе и ние фактички сме само пишма наджија, ништо друго. Ние сами не сакаме да отидеме тамо, а на широк, на голем глас кажуваме, ние сме дел од Европа, сакаме да влеземе во Европа, меѓутоа не... Така, истече времето, благодарам за јавувањето, следен на линија повелето, добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме, повелете? Се слушаме? Да, повелете. Одлично. Ајде, почнувам. Па види вака, делат готово, уконтано. Би кажал дека ова што го каже Германчево, го каже човек кој е поробен, значи, тоа е поробена држава под власт на Америка и она спроведува директиви што ќе ви каже Америка. И ова сега што тука овој Бундестаг сака нешто да каже за нашиот идентитет, декларации некои чуда, пупу не важи више за нас и више не ги прифаќаме овакви ултимативи, па макар и утре да речат влегувате во Европска унија, според мене, од моја аспект, на гледна точка, не би влегувал никад таа Европска унија. Оваква како што е креирана, створена, сега како што функционира, апсолутно никако. Значи, ова Европска унија е стимулатор на мафијаши, бандити, луѓе кои креираат системи, закони у држави како нашата, значи, она ги стимулира тие таквите и се представуваат како политичари, а у ствари се исто така измеќари. Така да, ова е све америчко масло и овакви признавања, нека фала, се сеќавам на 2005 година кога беше кршењето на Бучковски колата у Струга, кога исто тогаш не признаа како подуставно име американците, па бргу едвај чека да се донесе име Северна Македонија, одма да не признат како Северна Македонија, а предходно цело време влијаа врз сите држави, никакво признавање под уставно име. Затоа ја не верувам во вакви бајни башти, продавање убавини, као да влегуваме у рајот. Значи не утре и денеска сега да речат внесуваме во Европска унија, марш, не ни требате. Ајде, чао. А, нас не велевте добро. Поздрав. Следен на линија повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Линиите не ни се во полза денеска. Дали имаме некој на линија повелете? Добар ден. Добар ден, Огне. Да, повелете. Дали ме слушате? Да. Тоа не е вред. Зборувајте. Добар ден, Огне. Добар ден, повелете. Не ви е добра линијата или не ни е добра линијата, но веројатно ја зборувам, а вие покажувајте со прстот слушате или не. Јас очекував германскиот Бундестаг, што ќе рече нивното собрание, да признаеше репарации. Зборувајте. Да ни признаеше репарации за Втората светска војна, Првата светска војна, 1913-та година. Едноставно да ни помогне на тој начин. Многу често не ништеле и правите пријатели признаваат грешките и затоа не верувам дека германската држава ни се пријатели, ни случајно. Дури што е експресно изгласаа таква резолуција, ние знаеме што е и декларација и резолуција. Тоа е минлива работа, политичка работа, хартија. И ништо повеќе. И не сакам така да не признаваат. Еве, ви кажат, нека дадат конкретно помош со пари, а по мене не смеат да се случат уставните измени.
И немаме омраза кон тие луѓе од наистокот, туку тие шират омразата кон нас и еднаш мора да им речеме стоп, не ви ја прифаќам на омразата. Ете тоа. Ви благодарам, Огне. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Повелете, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете, добар ден. Доколку имаме некој на линија, може да одиме со вклучување. Добар ден. Ало, не слушам ништо. Ве слушаме, зборувајте, ворете. А, добро. Па видите вака, Германија и за Првата светска војна не испрати репарации, а и за Втората, мислам, на Југославија му исплаќаше. Ние бевме во склопот на Југославија. Сега и ние имаме земено нешто, например. Еве, Бродот Галепе, например, по основ на репарации добијам. Ова ше е вокст. Значи, имаме од Првата светска војна направено некој работи тука, еве, конкретно во Битола. Механизмот во Сатот, онда сетнем некои други работи се направени. Значи, горе, долу нешто има дадено. Само бугарите не имат ништо, ти то на некој начин им прости, и зато сега ни тријат сон на двата. Тоа е, ако земевме репарација од бугарите, тогаш ние ќе ја чукавме поноски, му речевме, тогаш и тогаш ви наплативме за тоа, шо не толчевте за време на Втората светска војна, шо бевме под ваша окупација. Така да, јас не знам, ова резолуцијата германска, јас мислам дека е добра работа. Еве, Германија ни признава и јазик, и идентитет, така да пишти нешто, не знам што. Да. Зборувајте, ве слушаме. Ни признава и јазик, и идентитет, се ни признава, значи, дај Боже сите вака да не признават како нив, може и чисто декларативно, сепак е доволно. Така да, јас предпоставувам дека истото ќе ја покажи на дело. Меѓутоа, сепак, то бугарите според некако ќе запне, не знам како ќе биде таа работа. Ток. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Ако ме слушате, може да поштам? Да. Да, добро, значи ме слушате. Ворска со темата. Значи, ворска со темата. Да, слушаме. Германската декларација на Бидмите, што и да е, нас ништо не ни помага, Бидмите прави само препорака до германската влада. И толку. И да се залага само там, меѓутоа до германска влада и тоа само препорака. Може и самата германска влада да не прифати. Тоа е препорака, не е обврска. А што може со сето тоа да се избор во Европска унија, во Совета на Европската унија, ништо, бидејќи тоа во Европска унија се одлучува со консензус, што ја знам. Доволно е Бугарија да стави вето на било што, што Германија, Холандија, било кој да нешто донесе резолуција, декларација, вето може да стави Бугарија на сето. Поредно е тоа нешто. Македонија и македонскиот народ за оваа германска декларација, сета, ете, као нека доп намера, сепак ние на црно на бело немаме даш ништо. Значи, ова, да има нешто, и нешто да се направи. Јас ништо не верувам на меѓународната, особено на овие наши стратешки пријатели, бидејќи. Ете и Америка, 2004-та, не призна под уставно име. Што се случи со уставното име? 2008-та, Република Скопје Македонија во Заград, па Република Македонија Скопје во Заград, па на крај ни сето тоа, него Република Северна Македонија, ништо. Значи, еден светски полицар, една огромна земја, што огромна, што командува со цел свет, не призна под уставно име, за после 14 години, 2018, да го смени крајата, ништо они ништо не знаеле, ништо не виделе, ни Лук Јале, ни Лук Бриселе. Море мајката. А кој го ја подржа Грција во сето тоа? Така да тие приказни не помагаат
ja samo vikam makedonski narode, sjesti se i dignite se, zašto ova nikada ne vodi. Pozdrav. Pozdrav, благодарам за јавувањето. Следен на линија повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Ало? Да, повелете, ве слушам. Овне? Да, да, ве слушам, добро е. Дали сум ја на линија? Да. Е па вака. Во врска со ова Будеста, што го признава македонскиот јазик и идентитет, тоа мене лично ми изгледа како дежаву. Зашто? Ради тоа што македонскиот јазик не е ни од вчера, не е ни од завчера. Тоа е признаен и во Обединетите нации. Така што ова сега некако ми испаѓа многу ефтина работа. Втора работа, што бугарите пред година дена, поготово председателот на Бугарија Радев, ја викна пред амбасадоркава на Франција да ѝ се заблагодари за сето она што го побарале бугарите за да се спроведе. Така да ја мислам повише од јасно е за ово што се работи. Поздрав и пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, господин Огнен. Дали ме слушате? Те слушам. Одлично, повелете. Еве се, одлично те слушам. Поздрав до тебе, поздрав до вашите гледачи. Благодарам, поздрав. Фала на поздрав од тебе. Видите, оваа тема беше денеска, ќе продолжам само понатаму за Бундестагот. Јас да ти кажам, само ќе направам анализа на настаните за идентитетот јазикот. Мислам дека после овие 20-30 години, после решавањето на предпанскиот договор со Грција, се доби, од Грција добивме из јазикот ни признаан и признае сега се стави пред Република Македонија Северна, значи географски се се реши името. Потоа, јазикот е сите држави, што се главни на планета, сите го признаваат и јазик и идентитет, и сега, ете, ГИР и сите другите, и зошто ја сега ние да овдека правиме нешто што другите го признаваат, ние сега меѓу себе да ти кажуваме дека е тие така не го признаваат поради албанскиот, он е Албанија, го така да малку, не знам тоа што така се однесуваме, може би јас немам право на тоа, меѓутоа имам право да кажам дека треба да се однесуваме и да ги пофалиме овие што се сега на власт и прошлата власт се обидуваше да го реши проблемот со Грција, меѓутоа беа таму пасо кој неа демократија или нова демократија, не сакаа името, дури Македонија се зове, сега се реши и поздравуваме и германскиот Будестаг, јазик, идентитета, Соединените Американски држави, не границите, не чепкање во границите на Балканот и секаде, така да тоа е многу голема работа за нашата Македонија, да ги поздравиме тие што беа храбри политичари во Македонија, како Зоран Заев, што се отважи, што не го гледаше неговиот тоа дека чека те падне од влада, дека ќе изгуби гласачи, а го реши проблем од сега и Ковачевски да се бори со тоа, дека треба да се реши овај проблем со бугарите, така да тоа. Благодарам за јавувањето, истеше времето, следен на линија. Добар ден. Добар ден, Огнан. Добар ден, повелете. Све додека на контактните емисии не ги кажеме правете причини и кој се тие што сметаат на Македонија, него све заобиколуваме дека се нашите суседи криви, со нив се замируваме, а најголемиот душман на нас македонците ни се албанците. Нели гледате што права мелјене на наши професори, доктори? Ке ве замолам за темата, господине, да зборувате. Добро. Значи, ме прекративте, Огнан? Затоа што не зборувате на темата. Зборувајте на темата. Па тоа е едно исто. Не е едно исто, господине.
албанците успеа. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Леле мајко, до три пати зонам, три пати добивам и глас никако и се исклучувам. Се извинувам, веројатно има некој технички проблем, повелете. Да. Е вака, германците убо кажа, но требаше да кажат сите европски држави што се во Европа да го подржат. Истото што го мислат германците. Тоа е една работа. Втората работа. Да бидиме северни македонци, а не северни граѓани. Е толку ќе го пишат дека сме северни македонци, северни македонки, е тогаш ќе биде во ред. Друго, да предложат германците, пошто декларацијата може да е завршила денеска, требаше да предложат во исти ден бугарите да ги внесат македонците во нивниот устав. Во исти ден ние ќе ги внесиме бугарите во нашиот устав, ќе го отвориме, и во истиот ден во Европска Унија. Сите тие три работи во исти ден да се сврша, ако тоа не се случи, нека да се ладат со врела вода. Никој ништо нема да прифати. Цел народ е запален против ова и нема да помини ништо. Не е 70%, 100% луѓето ќе бидат против ова што се прави против нас. Затоа нека се осветат малце дека го направат доматински, а не да се подкусурување играт со нас. Како така? Но што личи ово? Што луѓе сме ние? Овие нашиве, да речам, предавници се, може и ја сумо тие предавници. Зборувам, ви сакам држава да обстани за сите и да си бидиме македонци, еве, северни. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Слушаме, не? Да. Слушаме, има некој... Да, да. Да ми е признат македонскиот јазик и идентитето. Денешка ни кажува признат, утре се случи дека не е признат. Утре па е признат, другите не е признат. Зашо лажат? Дека не ојде Ковачевски да се моле по државите да прават маска за да може да го сменат уставот. Не може тоа. Нити смее Мицковски да прифате да биде премиер, нити смее да го одобре нешто што не треба за тоа што народ има позади него што го држи и што го бодре. И нека се свесат малку тие од владата. Не, вака ќе оставиме не овека. Кој го гласа? Не ми заврши фрншевскиот договор. За кој премиер се зборе да биде албанец премиер? Тоа не важи, вики пржецкиот договор и техничка влада нема. За каков премиер се збори? За каков? И слушам, бил благодарение на Заев и бал храброст. За која храброст? Што го понижи македонскиот народ? Што ги стругаше шахтите да нема Македонија, не смее да се спомне? Македонски театар нема, македонска опера нема, македонска телевизија нема. Патишата ги прекрси и бил признат јазик од Грција. Кој го призна јазик од Грција? Па не ли го е срем овај пред малку гледачу да звори дека... Тоа си е негова работа да не зборувате за другите гледачи. Добро, извинувам се, ама ме предизвика. Кој јазик ни е признат се нас? Не смееме да кажеме македонско. Виното македонско под која и да се извезува? И било не било македонско, то било признато Македонија. Која Македонија? Тие што довагат тешкашите од надвор и германци и французи сите, северна Македонија. У свидетелствата на децата, прво и прво нека се свесат, тие деца са родени 2003, 2004. Зашто и пишува родени во северна Македонија? Која северна Македонија? Тога и не беше северна Македонија. Истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Ова што мислим и што лениве се надевам дека не е прислушкувана оваа емисија. Се знае од кого. Што да е? Прислушкувани да не се луѓе, ова не се десило во емисија никогаш. Вака да не може да... 90.000 гледачи во просек дневно ве слушаат, господине. Ја друго зборувам. Јавна е емисијата, секој може да ја слуша. Друго зборувам јас.
Не знам што зборувате, господине, со теории на заговор, ве молам да не ме заморувате. Ако сакате, продолжете, ако не, не. Добро, добро, теории на заговор. Само на нас ни се случува овака, гледачите да не може да се разберем. Благодарам за јавувањето, исклучете го гледачот. Господине, емисијата е јавно, телевизијата прво е јавно гласило. Може да се уклучи кој сака и што сака и да седи и да прислушкува вака покрај телевизорот. Нема потреба некој да ни влегува во линиите за да ве прислушкува вас, вие што зборувате. Мислам, небулозно е ова што го зборувате. Дури ми е и чудно што воопшто го коментираме. Прво. Второ, оваа емисија се одржува 10 години и веќе трет месец длабоко завлегува. Во тие 10 години и 3 месеци секако дека имало технички проблеми. Временските услови надвор се проблематични, во услови на такви, да речеме, невремиња кои што се случуваат од околу, тоа влијае на телекомуникацискиот сектор и веројатноста е дека денеска ете има проблем со линиите. Мислам, не знам како да ви објаснам, ве прислушкувале, Господе Златен. Следен на линија повелете. Добар ден, Огњан. Добар ден. Поздрав, Огњан. Поздрав, повелете. Па види вас да кажам за ова германција што правиле некоја декларација. Ние првен треба на Балканот да добиеме тапија од султанот. Бидејќи сите биле и Бугарија, и Грција, и Албанија, и Македонија, и Србија, биле по Турска, од османиите. Ние треба да си бараме сите од тапија од султанот, а не од германците. Германците овде не биле. Биле една година, си отишле, ги избркале, 15-та, 43-та. Ние треба сите да си вземе тапи од султанот. Оваа мере декларација на германците ми изгледа како една тоалет картија фрлија по тоа канализацијата кај шо брусеа овие шахтите, шо ги брусеа фрлија таа. Таа не ваши. Не ваши воопшто, воа е тројански конј. Имаме ние конји и саавме ние конји. Александар Букев го сами, ние 2014 сад вие ни спраќаат тројански конј да ги натераат ВМРО да гласаат суставни измери, за кои мислам дека воопшто нема ни да се гласа, тоа да биде на сите јасно, нема гласање. Нема гласање, нема уставни промени. Огњанче, ти кажувам 102,5%, како ви каже заед, 102,5%. Нема уставни измери. Тоа Амди Байрам го викаш. Ало? Тоа Амди Байрам го велеш. Амди Байрам, Бог да опрости. Е, нема да има уставни, на сите треба да им биде јасно, нема уставни измени. А воа што ќе давале на министри, на Мицковски, па Мицковски не треба ни да земе ништо. Бидејќи со пржинската влада, он ќе има 5 министри, не му треба Ковачевски да му дава. Со пржинска влада ќе има ВМРО 5 министри. Што ќе давале министри? Бе, кој министри? Бе, вие немате више ништо министри во владата. Немате, ви останаа за гробари и за клицари. И за тоа им остана. Поздрав, Огњан. Поздрав, господине. Ви благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Убав ден и убав ден. Убав ден и вам, повелете. Да би ви кажам, ја мислам уставот дека е тапија или имотен лист на државата, по моје мислење. Така да вие не можете на секого сви да му делите и да му давате кој што сака. Така да ова е за нас е мислам и кршење на Охридскиот договор. Овдека многу се кршат правила што пред тоа се вклучиле. Значи, кај нас ништо не останува на ова што барале и што го добиле. Ние гледаме дека и внатре овде, кај нас се случува дека се уште некој нешто бара. И па што очекуваме ние сега кога тука бараат луѓе од натре нешто повеќе и вие чекате од нас да не побарам некој. Значи, ова е гранка голема, да ви кажам, ова уопте не е Бугарија, и многу пути сум го кажала, позади неја стои некој друг што ја поддржува и што е она само инволвирана како случај. Дајте, меѓутоа Македонија му треба на некого и тоа убаво му треба заради некој сосед да ме потенцирам. Така да, овдека се многу поголеми случувањата што треба да се случат, меѓутоа и Мицковски не сме никако да дозволи имотниот лист да се смени. За 3000 луѓе, вие да смените имотен лист, да речам буквално, ајде, некако за 3 квадрата, вие у куќа дидете имотен лист да смените и да направите, ова нема никаква логика. И не можам да сватам луѓево до каде се заглавени. Ова е преголемо некое заглавување и обеќање, не знам што е тоа позади што стои, да одат дури Груевски, слушнав од еден господин на една телевизија, да одат дури Груевски
сеа да го молат ли што да прават, како, за да се направи нешто да ги убеди луѓето да се отвори уставот. Ја вакво нешто до сега немам видено. Човекот го избркава, ваков, таков, онаков, и сега потребите мирни што им требаат, значи им дозволуваат да идат. На кое ниво е спадната оваја влада, ја стварно не знам. Што толку е уплашена и што толку стварно им треба. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Добар ден, дали се слушаме? Да, повелете, се слушаме. Видете вака, прво го поздравувам првиот гледач. Точно изнесено, ќе додадам во контекст на него и за темата. Замислете, јас 90% бев сигурен дека кога беше Ангела Меркел, ќе успееме нешто. Меѓутоа, зачудив кога Ангела Меркел не успеа во тоа. Е, сега, моје мислење си мислам дека таа не успеа, ова е ништо према ова тие сега што нудат и што кажува за македонски идентитет Бундестагу. Како Бундестаг? Ние сме отпишани. И си мислам дека сме отпишани и не можеме во Европска Унија, го поврзувам Охридскиот договор. Јас колку што читам други работи, Европа не сака муслимански држави крај себе и зато се плашам дека нешто овде се игра големо. Се чудам, Сведан правивме, например, пак не успеавме да влеземе. Еве сега за Собугарите. Па добар е пред две години, дека јас сум за ВМРО, добар е многу предлогов. Ајде, нека прво, нека не внесат. Па после, нека влезат во уставо. Второ, го ценам онај предлог многу убав да го примениме хрватскиот устав. Одма автоматски и ВМРО јас деси сите да гласаве за тоа. Ајде, да направиме нешто, да чини. Ама јас овде кој што гледам на едни едно му чини, на други друго му чини и така само си мислам пушта желба е. Никогаш нема да влезиме, како Турција што нема 30 години чека и нема да влезе. Истите сме ние. Нажалост, ќе си слушаме само вакви работи и ништо нема да добиваме. Хвала, поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, огнен поздрав до тебе. Поздрав, повелете. Ово уште едно понижување на интелигенцијата на народот, бесконечните понижување. Ова е едно големо лицемерие од германците. Па Ангела Меркел кажа на Бриони, извинете, ве излажавме. Кога Ангела Меркел го кажа, таква личност, што очекуваме од овие? Каква е таа декларација која нема правно действие? Па бугарите имаат нивна декларација со правно действие, кој што не сме никој да политичар да ја негира во Бугарија. Што има значи? Оваа декларација има поддршка на СДСМ да даде. Значи, очај не виден. Ја викнаа Словенката и таа не понижи, спореди нивното отварање на уставот за купување на странците земја и нашето соидитетски прашања исто било. Значи, понижување не бидеме, а не знам како се дозволува вакво нешто. Да купиш земја и за идентитет да преговараш, исто било. Значи, германците формираа Грција, они се заслужни за ова што нема сега македонски театар, македонска филхармонија. И сега лицемерие, они ни гарантираат. Нека земат во Европска Унија, нека поднесат декларација тамо. Сите 27 држави да изгласаат таа декларација. Тогаш ќе ги разберат дека имаат нешто искрени намери. А ова не бидено нешто што се случува, значи се пука од сите орудија. Отидува до Букуреш, ете Жоро излезе јавно, Вимерот беше заменик министер. Имам снимки, века, има и аудио од таа средба со Груевски. За да се ослободи и они уште неколку таму. Што е се у нашата држава, мојши криминалец да бидеш, ако си спазари со СДС, не си криминалец. Имаме такви 8 случаи пред тоа, така ни го сменија името. Па срамота е ова што ни се случува, значи. Е чудо не видело да те фати страх. Добро, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Раде Василев од Каладар. Поздрав, Раде, повелете. На сите овие големи патриоти нека му е јасно дека името и идентитетот никој не може да ви го оцени. Ама баш никој.
Може би некој да ви го негира како што сега бугарите ни го негираат и велат дека македонскиот јазик е диалект на бугарскиот. Ама не е така, тие може да ја викаат, ама не е така. Овој потек што го прави германскиот Бундестаг, прави за да ни помогне. Не знам зошто ја напаѓаат Германија, Германија многу наврти не помогнала сега. Само еден пример ќе кажам, колку фабрики германски се отворени овдека во Македонија за да работат. Со овој потек германскиот Бундестаг докажува и кажува на Бугарија дека не е во право да го нагира македонскиот јазик и македонски идентитет. После Германија чиме други држави со што го потврдуваат македонскиот јазик и идентитет. Нема да биде само Германија. Погаши тие ли ќе ги отворваме, не требало да не кажувате. Сега кажуваме тука некој од луѓето, поставуваме услови како да ги ставиме, да се отвори услови и како да ги ставиме бугарите во уставот. Па бугарите не молат да влезат во Европска унија, тие се влезени. Ние молиме, македонците. За флегување се почекаме, али да се отпочат преговорите. Додека течат тие преговори, ние имаме многу голем бенефит. Ако се уште не сте влезени во Европска унија, ги користиме оние пристапни фондови, ни помагаат со огромни финанси. Само гледам податоци сега. За овие 37-32 години 18 милиарди евра на Македонија се дадени како помош. Од тие 18 милиарди евра, само 20% се потребни за граѓаните и за држава. Другите се испарени во приватни джепови, приватни сметки и голема сума на пари се изнесли не од вас. Фала многу и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Дали некој слушаше кога се читае тие протоколи? Ако не е така, може вие да ме демантирате дека македонскиот јазик од 45-та навака е дека е од бугарскиот овај, значи, диалект. Дали тоа е така, ако некој не слушнал така? Не, од 45-та наваму дека е кодифициран е, официално. Кодифициран, инаку, точно. Бугарите тврдат дека е диалект воопшто уште од предходно. Така. Точно, значи диалект ние сме од Бугари, од бугарскиот јазик. Не, не сме диалект, тие така тврдат. Па тие така тврдат. Не, ми е зборот овие што не слушнале. Јас мислам дека така велат тие. И исто така, значи исто и со историскава комисија и гледаме дека значи се прави некои промени, затоа и учебници немаат децата во 21 век. И ја не знам ние што гледаме и добро ни добро препознаваме ни лошо, не знам и како не е тоа за дирење на во идентитетот. И не може тоа така, му благодариме на овие денеска што ќе изгласаат резолуција и за Западен Балкан, на германскиот Бундестаг, ама тие треба да предложат и на другите земји, значи овие застапници од Германија да предложат на сите земји во Европскиот парламент да се изгласа таква резолуција, а не поединачно, затоа што и во 2009, поправете ме, која беше за да не се признава 2000 која беше, па не се применуваше тоа. Така да од една земја и две, тоа не, значи тоа е капка в море, мислам. А дека не требаше, пак прво не требаше ни да дојди до ова, затоа што со тој преспански ни ветија дека и ќе влезиме и во Европска. Затоа нашите политичари строго требаше на тоа да стојат. И никако ништо друго потака. Арно, ама такви тогаш не поделиле тие, а сега ние да си се битисаме таму. Пријатно. Пријатно, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Голем поздрав за тебе, Огнен. Благодарам, поздрав. Јас сакав да ти кажам дека пратам редовно оваа емисија. Благодарам, не заради темите, не заради темите толку, колку што сакам да го слушам, да го видам менталитетот на нашиот народ. И навистина сум многу разочарана. Стално сме ние во центарот, слушате? Стално сме ние центарот на светот. Се кај нас се случува нешто лошо. Стално сме незадоволни. Такви сме. Јас себе не си се бендисувам, ама такви сме. Сакав едно прашање да ти поставам лично. Погласно речија. Дали вие водителите на овие контактни емисии имате бенефициран стаж? За жал не. Тоа ми беше. За жал немаме. Треба да направиме една петиција. Се согласувам. Да побараме на вистина. Вакви муабети што слушате и на вакви муабети што одговарате,
za svekogo naođate nešto da kažete, ova je stvarno za beneficiran staž. Pozdrav golem, kjeve slušam i ponatamo. Zato što mnogo mi se dopađate vi kako voditelji, a narodov naš je zagrevot. Prijatno, pozdrav za svi. Prijatno, blagodaram za javovanjeto i režija, verojatno imamo prostor za ušte jedno javovanje. Dobar den. Dobar den. Da, dobar den. Da. Zborujte, ve slušam. Ajde. Сега пред малце слушна феден говорник како рече германските ногу не сачале, отвориле овде фабрики, точно е дека отворија. Отворија, ама просечна плата со се директори е некаде, нека били 700 евра. А во Германија, ако ги отворија тие фабрики, требаше да плаќа по 2500 евра. Зато што не се овие фабрики са шија или на кошули, него се фабрики да делој на на коли. Така да, зато отворија, а не оче не сака многу. Нас од Запад никој не сака. Поготово Америка ни е најголемиот душман што постои. Америка сака да не сбриши од овде. Јас така е моето мислење, може да е грешка. Меѓуто, ќе си трпиме, ќе правиме, па ќе видиме како си излезе. Го признава германскиот бундестаг јазикот и идентитетот, ама бугарите не го признава. И некои други не го признава, без разлика. Не сакам да ги зборнам. Се благодарувам за вашето остапено време што ми го дадовте и ви поздравувам како добар водител и најдобар можда водител во сите телевизии. Добро, благодарам за зајавувањето, особено за црцорот на птиците во заднина додека зборувавте, тоа морам да признам дека вака убава енергија пренесе во студиото. Ве поздравувам и ако сте во природа, уживајте. Или пак ако си имате направено природа околу себе. Во секој случај останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот. Од мене пријатно.